Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Мислам дека е тоа само една, ако ми дозволите, една конструкција околу тоа што значи специјално јавно обвинителство. Страф кои ќе бидат резултатите од неговата работа. Тоа се должи само на тоа. Прво, специјалното јавно обвинителство е резултат на договор на политичките партии. Па видите, нас ние одамна сме се откажале од собранието како институција каде што се решаваат проблемите. Клубот на пратеници ни е нас главното, така речем, сврталиште, нели, на политичките лидери, и тие таму договарат нешто што е сегуваш противно на она што имаме до тогаш како систем. Ова беше нужно да се договори, ваков начин на постапување. Ја еднаш кареков и сега ќе повторам, дека специјалното јавно обвинителство е пораз за редовното јавно обвинителство. Затоа што непреземање на действијата значи злоупотреба на службена положба и овластување со несторување. Тоа е кривично дело што постои во кривичниот закон. Ноќен експрес на канал 77.